Во Центарот за социјални работи стигнаа картичките со по 10 гигабајти интернет од Македонски Телеком, за да може да ја следат наставата по принципот на далечинско учење. Ќе бидат распределени на основците и средношколците од социјалните семејства во општините што ги покрива Центарот, а такви за овој регион се вкупно 200, информираше Кирил Ковачев, директор на Меѓуопштинскиот центар за социјални работи во Кочани. Картичките ќе може да бидат употребени исклучиво за некоја од едукативните програми и платформи за учење, препорачани од Министерството за образование и наука. За корисниците на образовен и детски додаток во тек е доделувањето на припејд картички за интернет, со цел да можат корисниците да ја следат наставата од дома за социјално загрозените семејства, и во оваа насока ќе поделиме 200 картички кои што се донација на Министерството од Македонски Телеком. И оваа постапка тече, тек секојдневно се поделуваат по 40 картички, верувам дека за три-четири дена ќе ја завршиме и оваа постапка. Инаку, Центарот за социјални работи и во услови на пандемија непречено работи и сите корисници можат да си ги остваруваат своите права и услуги. Секако, почитувајќи ги мерките за заштита со носење на заштитни маски и ракавици. Работиме со странките на шалтер, но во одредени исклучоци, кога треба да се разговара со одредена странка, се овозможува и контакт со социјалните работници и стручните службеници на еден поинаков начин, кој што е организиран со цел да се излезе во пресрет и на мерките кои што ни се предочени за безбедност по однос на грижата на здравјето на нашите странки. Ви известувам дека обновата која што заклучи со 31 март беше за родителскиот додаток за трето и четврто дете е завршена во целост. Сите кои што корисници ги обновија своите документи ќе продолжат и понатаму да го користат ова право. Во однос на останатите права, тековно течат и дополнителните мерки по кои што издаваме, ги примаме барањата за гарантиран минимален приход, минимален приход по новите насоки и уредби на владата, и оваа исто постапка тече непречено. Со доделувањето на овие картички во соработка со Министерството за образование се решава прашањето за пристап до интернет на учениците од социјално загрозените семејства.